Малешнет вести. Граѓаните на општина Берово ја докажаа својата хуманост. Општина Берово во соработка со Општинската организација на Црвен крст Берово и образовните институции од Берово успешно ја спроведоа хуманитарната акција за помош на настраданите лица во катастрофалните поплави што деновиве ги зафатија Србија и Босна и Херцеговина. Граѓаните можеше да донираат повеќе артикли, меѓу кои флаширана вода, хигиенски средства, ќебиња, бебешка храна, пелени и постелнина. Собирните пунктови беа поставени во бизнис инкубаторот и на градскиот плоштад во Берово, како и во повеќе државни институции. Во текот на тридневната акција беа собрани околу 2,5 тона флаширана вода за пиење, стотина килограми шеќер и брашно, прехрамбени продукти, како и донации во износ околу 30.000 денари. Зачудени сме, изненадени сме од тоа што можевме да го видиме досега. Доволно има излезеност на граѓаните. Пратката со хуманитарната помош за загрозените подрачја во Србија и Босна и Херцеговина денеска беше товарена и транспортирана.